Договорот со бизнесменот Беџет Пацоли за катните гаражи не е раскинат, вака одговори градоначалникот на Чаир Висарганиу по изјавата на градоначалничката на град Скопје Данел Арсовска, која вчера рече дека не ја интересира што направиле другите и дека катните гаражи биле дел од нејзината програма. Според Ганиу, целта е да се гради, а не да се надпреваруваат. По мунтен дешим до ние паркинг чевене, ќе ми премтуваре дајо, пор нук бајм гара се куше банат. Челим јаш че дбахет. Dhe ajo të vendoset në funksion të qytetarëve. Ганиу додава дека доколку Арсовска планира да гради во Чаир, тој ќе ја поддржи во таа намера. Периодот е фундит гјатë të menaxhimit me qytetin e Shkupit e Zotri Shilego, ndërmarja në fjalëve drejtorit tyre, tregonin që nuk kanë mjete për të bërë investimet të tilë, dhe ne u desht kërkojmë rrugë tre, dhe mënyra e vetme ishte kjo që edhe procedurat i shkurtojmë, për edhe gjejmë një njeri investitori i cili do t'i ndërton garajën kate. Po aty ku qyteti Shkupit e ka me plan dhe do me ndërtu, unë si kryetari komunës Qajirit e mbështeti me dy duar për shkak se ajo është në interes të gjithë qytetarëve tonë. Инаку пред локалните избори беше подпишан меморандум за соработка за изградба на 12 катни гаражи меѓу Општина Чаир и бизнисменот Беџет Пацоли, но се остана само на хартија. Бидејќи градежните активности не почна, Телевизија 21 побара стафи од бизнисменот од Косово, Беџет Пацоли, но не успеавме да добиеме одговор околу спроведувањето на проектот. Целата инвестиција тежи 50 милиони евра.